Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска во 2016 година ги постигна најголемите успеси во својата кариера. Тетовката освои вкупно девет трофеи, три во поединечна и шест во конкуренција на двојки. Ѓорчевска во поединечна конкуренција беше најдобра на турнирите во Анталија, Маниса и Штутгарт, додека во конкуренција на двојки победи во Анталија, Сегедин, Штутгарт, Торино, Добрич, Сент Мало и Валенсија. Освоените турнири донесоа и најдобри пласмани во историјата на тенискиот спорт во Македонија. 200-тото место во поединечна конкуренција и 129-тата позиција во конкуренција на двојки на светската ВТА ранг листа. Покрај победите на турнирите, Ѓорчевска за прв пат настапи на турнирот ВТА серијата во Лимош, Франција, но и на Гренд Слем турнирот во Њу Йорк, со што стана првата Македонка што играла на еден од најголемите светски турнири. Почеток на година кажав дека целта за седмото е околу 230 место. Моментално, како што кажавте, сум 205-та и ете, успехот е подобар и од очекуваниот. Нели, секогаш може подобро, меѓутоа и тоа сега за сега е окей. Со учество на Гренд Слем турнири, исто прв пат во историја на македонскиот воопшто женски и машки тенис. Така да во следната година планирам учество на сите Гренд Слем турнири по ред и повеќе ВТА турнири, ранкингот да биде уште подобар. Овие успеси беа препознаени од Агенцијата за млади и спорт на Македонија, кои сосема заслужено ја доделија наградата за најуспешна спортистка за 2016 година. Голема чест е, големо задоволство е да, нели, да бидам токму ја за цела историја на државата, нели. Има доста што тренираат тенис, меѓутоа, ете, и од Агенцијата за млади и спорт добив, нели, за најдобар спортист и сето тоа е поради тој успех. Нашата тенисерка најавува дека во 2017 година ќе атакува на уште подобар пласман на ВТА ранг листата, но и настап на сите четири Гренд Слем турнири идната година.